Благодарам што истрпивте 2 и пол часа овде со нас. Голема желба за сцена и за публика, што да правим? Такви се корените. Пред се, да ви се заблагодарам што и оваа година во волкав број заедно успеавме да го направиме фестивалот. Ова не е само наш успех, ова е успех на целото Долно Лисиче, на сите оние кои помогнаа, на сите родители кои што ги сместија нашите гостинчиња, им благодарам од срце. Да им се заблагодарам на целиот тим кој што неуморно овие 5 дена го организираше ова големо здание и уште имаат работа за ова све да се затвори. Да се заблагодарам на моето семејство, кои што се најголема жртва секоја година, дефинитивно. Благодарам на сите мои ученици, сите членови на КУТ Гоце Марковски, иако малку со трема, меѓутоа се потрудија да го прикажат она најмногу, најдобро што го знаат. И за крај да кажам дека успеавме да оствариме неколку цели, она што го зацртавме за овој ден, а тоа дека на најсоодветен начин го прославивме празникот Света Тројца со едно вакво фолклорно збиднување. Второ, дека сме секоја година сѐ подобри и подобри и во организација, и во публика, и во репертоар, и во гости. Трето, можеби најбитно требаше да го кажам, дека помогнавме за малиот Аце, за кој на првата фестивалска вечер беа собрани скоро 100.000 денари. Браво за сите вас! Со тоа помогнавме на хуманитарната организација да се реализира овој убав настан, оваа помош за семејството на кое што најмногу им беше потребно. Како што кажавме, секој наш меѓународен фестивал ќе биде од хуманитарен карактер и ќе помагаме онаму каде што можеме да помогнеме, не само другите да ни помагаат нас. И денешните средства што се собрани ќе бидат пренаменети за друго болно детенце на кое што му е потребна нашата помош, а веќе средствата потребни за лечењето на малиот Аце се собрани, детето ќе отпатува на терапија. Ви благодарам на сите уште еднаш, да сте живи и здрави, се гледаме до година. Уште еден аплауз за сите вас, бидејќи без вас нема да бидеме она што сме и се гледаме до година на 10-тото јубилејно издание во поголем број.